Во моментот, поради непостојање на соопфатна регулатива која го регулира овој простор, секоја од институциите сама одговара за безбедноста на податоците, безбедноста на системите во својата организација. И за жал, заради непостојање на системски одговор по овие прашања, ни се случуваат сајбер напади на кои што, за кои што немаме доволно информации и немаме начин како да одговориме, па секоја институција, секој раководител на поединечна институција сам треба да се снаоѓа, да одлучи и да најде ресурси како да одговори на поединечните напади кои што се случуваат.